Veoma mi je drago što se mogu da, što sam predavač na, na ovom simpozijumu i što možemo zajedno sa drugim kolegama i koleginicama iz Makedonije da razmenimo iskustva u vezi problematičnih pacijenata kojih je danas sve više. Znači, danas je akcenat stavljen na pacijente koji boluju od srca, koji primaju antikoagulacionu terapiju, antiagregacionu terapiju i tako dalje. Vidim da su i vaši stomatolozi vrlo dobro informisani sa najnovim referencama u vezi ovih pacijenata. Moj fokus na predavanje je savremeni pristup pacijentima koji imaju ugrađene veštačke srčane zaliske, kojih je sada sve više i više, obolenje sa prilično velikim mortalitetom, tako da jedna antibiotska profilaksa koja je obavezna se da tim pacijentima čini ih manje rizičnim, mada oni jesu i dalje rizični, a takođe primaju i antikoagulantnu terapiju, tako i da i sa te strane mi njih moramo da sagledamo. Moje današnje predavanje je bilo u vezi tih pacijenta. Posebno mi je drago što sam delo od ovoj naučen nastan, zato što fakultetot za medicinski nauki pri Univerzitetot Воце Велчев во Штип на вистина прави големи напори за науката и новостите во медицината и во стоматологијата, фармацијата да ги донесе во Македонија, да станат достапни до сите колеги. Посебно е голема чест што денес се дискутираше на тема за кардиоваскуларни заболувања и дентална проблематика, затоа што ова на вистина е голем проблем не само во Македонија, него секаде во светот. Колегите кои што се гости на овој научен настан од Ниш на вистина многу помогна и допринесува со своите новини во нивната бранша. Темата на моето предавање беше точно типично кардиоваскуларни заболувања и дентална превенција, секојдневна клиничка пракса. Мора секој од кој што се од лекарите кој што се соочува со оваа проблематика да знае точно што се случува со пациентот, како може да му помогне, што треба да превенира, каков план да направи за неговиот понатамошен третман, за да може исходот на пациентот да биде побезбеден. Тимската работа сегде во светот се промовира, а тимската работа измеѓу кардиологот и стоматологот е навистина многу битна, затоа што стоматологијата не е само запи, тоа е се. Треба да знаат сите дека здрава уста и здраво забело значи здрав организм. Традиционално, како секоја година, така и оваа година, оваа година 12-ти поред симпозиум со меѓународно учество на тема современи пристапи во третманот на пациенти кои примаат антикоагулантни, антиагрегантни и антихипертензивни лекови. Како што спомнав, 12-та различна тема во сите овие наназад 10 години. Учествуваме во едукација на докторите стоматолози од нашата држава, а посебно од источниот дел. Присутни секако доктори стоматолози има од цела Македонија. Присутни професори од факултетот за медицински науки, а како предавачи гости ги имаме професорите од стоматологија, Универзитет во Ниш, медицински факултет. Секоја година со нови теми, се поинтересни и се помасовно посетени се нашите симпозиуми.